Почетокот на вториот самит на иницијативата Појас и пат, на кој учествуваат 37 светски лидери, беше означен со големо светлосно шоу. Појас и пат е актуелен кинески надворешно-политички приоритет, кој има за цел повторно да го открие античкиот пат на силата за поврзување на Азија со Европа и Африка преку големи инвестиции во поморски, патни и железнички проекти. Иницијативата нуди да им ја донесе многу потребната модерна инфраструктура на земјите во развој. Меѓутоа, критичарите велат дека тука главно станува збор за интересите на кинеските компании, додека земјите се натрупуваат со долгови и трпат штети по животната средина. Кина ги отфрла обвинувањата дека Појас и пат е стапица за долгови и геополитичка алатка за амбициите на Пекинг да стане глобална суперсила. 不搞封闭排他的小圈子，把绿色作为底色，推动绿色基础设施建设、绿色投资、绿色金融，保护好我们赖以生存的共同家园。坚持一切合作都在阳光下运作，共同以零容忍的态度打击腐败。 На собирот меѓу главните гости се рускиот председател Владимир Путин, пакистанскиот премиер Имран Кан и италијанскиот премиер Джузепе Конте, чија земја стана прва членка на Г7, која влезе во иницијативата Појас и пат. На форумот Европската унија, Германија и Франција се представени на министерско ниво, додека Соединетите држави не учествуваат. Во услови на трговски тензии со Кина, Вашингтон оцени дека иницијативата е проект на суета. Откако си го започна проектот во 2013 година, Кина, според кинеските официјални представници, инвестираше 90 милиарди долари во сделки, додека банките обезбедиле 300 милиарди долари кредити. Во исто време има голем број примери за должнички проблеми. Меѓу земјите се посочуваат Шри-Ланка и Црна Гора, кои мораат да земат кинески долг за да ги платат кредитите.